Почитувани колеги, студенти на Университетот Гоце во Штип, еве дојде време да почне новата учебна година 2021 учебна година. И во оваа прилика би сакал како ректор на Универзитетот да ви се обратам и да ви посакам добре дојде на Универзитетот. Најнапред да ви посакам добро здравје во оваа пандемија која буквално ги деградира сите наши желби, идеи, сите наши развојни планови за развојот на Универзитетот ги стави во некоја подредена положба. Сепак, ја би сакал да ве уверам во тоа дека, иако е пандемија, Универзитетот Гоце Делчев Штип е спремен со своите ресурси да ви прифати на Универзитетот, да го возможи вашето студирање, да го возможи вашиот студентски живот, да ги возможи сите содржини кои се важни за едно нормално студентско живење и студирање на еден модерен, просперитетен и еден европски универзитет. Ја сакам да ве уверам во тоа дека сте дошле на правата адреса за вашето видно образование, сте дошле на правиот универзитет да го оформите вашето образование за едината која доведе за Европскиот дом, за она што значи нова перспектива во развојот на нашата држава, нова перспектива во развојот на вас како млади и се надевам дека ќе искористите вашата дадена шанса на овој универзитет да го завршите вашето образование и да добиете квалитетна диплома која е меѓународно афирмирана, призната во рамките на Европската унија и мислам дека со тоа ќе бидете задоволни со она што сте го избрали во животот. Јас ќе повторам уште еднаш добре дојде на сите 15 единици во рамките на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, на сите факултети кои се дел од овој универзитет. Мислам дека иако оваа година се уште моделот на настава ќе биде хибриден во поглед на тоа како ќе се изведува наставата, значи комбинирани системи на онлайн предавање, на вежби кои ќе бидат во некои ситуации со физичко присуство, во некои ситуации ќе бидат исто така онлайн, меѓутоа во зависи од тоа како се одвиват, да кажем, пандемијата. Меѓутоа, јас се надевам дека ќе бидете генерација која во пролетните месеци, негде во април и мај, ќе излеземе од оваа пандемија. Сакам да верувам во тоа и убеден сум дека е веќе крајот на оваа пандемија и мислам дека наредната година ќе бидете она што треба да бидете во потполна форма, во потполна, да кажеме, кондиција во поглед на вашето студирање. И мислам дека оние работи кои може би нема да биде доволно јасно кажани, доволно јасно представени или доволно јасно научени, че има време да ги подобриме, че има време да ги дотераме во онаа форма која е задоволителна за вашето образование. Уште еднаш би сакал да ве поздравам, би сакал да ви кажам добре дојде на Универзитетот и да ви посакам уште еднаш здравје и убави студентски денови во најубавиот универзитет во нашата држава. Благодарам.